решивме во нашата редакција да направиме едно жири составено од сите ангажирани во нашата редакција и да посочиме кои се оние, како што кажав, иницијативи, платформи и појави во нашето општество, кои што сметаме дека вредат да бидат одбележани и да ги почестиме со едно признание, една малечка диплома, чисто символично да се знае дека ни значат нешто. Се надевам дека ќе продолжиме во таа насока. Скопско останува посветен на тоа, а се надевам дека со Трн ќе останеме посветени на целта да ги освестиме граѓаните. Благодарам. Луѓето во Македонија стануваат од ден во ден се посвесни за заштитата на природата и за значењето и на птиците и на биодиверзитетот и се надевам дека и понатаму во иднина ќе продолжи така да имаме еден позитивен и добар раст на штрковите, па и на другите птици во државата. Многу е убаво ова, прво признание на Медуза, па и да, тоа што сакам да кажам е дека уште од почетокот, пред 6 години кога почнавме да работиме, идејата зад Медуза од секогаш беше да создаде еден колективен простор каде што во нека синергија ќе постојат различни феминистички гласови. Во име на компанијата Макпетрол сакам да се заблагодарам на оваа награда и ова е уште еден доказ дека нашата цел, а тоа е да се крене гласот против врсничкото насилство, ја остваривме. Благодарам на Трн многу за поддршката, бидејќи станавме доста видливи со нивната помош, со нивното креативно промовирање на сите овие аспекти. И сакам да кажам дека оваа награда исто така ја заслужува и Мирко Попов, бидејќи тој беше визионер и идеен творец на Сила де млади. Ви благодарам. Ние сме мала организација, постоиме 7 години, 7 години пробуваме преку музика да ги срушиме сите предрасуди и стереотипи што ги има во општеството. Се надевам дека ова ни е прва награда, но ќе следат и други. Оваа награда не е само за нас, туку е за сите комшии, уметници, изведувачи и сите оние кои што беа дел од нашето патување. Нашиот фестивал произлезе од една едноставна, но трансформативна идеја, а тоа беше да ги направиме културата и уметноста достапни за сите. Многу ни значи ова препознавање на целиот труд кој што го вложивме во серијата мурали за солидарноста. И мислам дека уште повеќе не поттикнува да оствариме и помоќна и пообемна серија на интервенции во јавен простор кои што предизвикуваат општествена промена.